Еден маж е во критична состојба, а друг полесно повреден откако попладнево паднале од вториот мост на трим патеката Свети Илија во Струмица. Потешко повредениот паднал во долг длабок 25 метри, а вториот се задржал на висина од 3-4 метри. Веднаш интервенирале пожарникарите од Струмичката противпожарна единица, кои што со помош на алпинистички јажења, но и во присуство на полицијата и рекреативците, ги извлекле од бездната. Значи, по дојава од минувачи рекреативци на трим патеката кон Свети Илија, беше јавено дека две лица се паднати во провалијата, вториот мост кон трим патеката Свети Илија, познат кај народот Црвен дол. Веднаш отидовме на лице место, пет пожарникари, значи, со специјална алпинистичка опрема. На лице место беше утврдено дека еден од повредените се наоѓа на околу 3-4 метра во провалијата, а другиот беше на 20 до 25 метри во провалијата. Прво се пристапи, значи, кон вадење на едниот, кој беше полесно повреден, а потоа малку покомплицирано, значи, беше целата таа акција. Спуштивме, значи, со алпинистички јажен, со специјална опрема на едно 25 метра во провалијата, со овие специјалните носила што беше, човекот беше прицврстен и морам да нагласам, со помош на луѓето кои што беа таму, рекреативци, полицајци, бидејќи беше потребно навистина поголем напор. И вториот човек кој беше во без сознание беше извлечен и предаден таму на лице место на брза помош. И исто така повторно со помош на сите луѓе беа пренесени до Ловен дом, предадени на брза помош и однесени до болница. Се надеваме дека со луѓето сѐ ќе биде најдобар ред и да ја користиме оваа шанса да апелираме во овие денови, значи, луѓето да внимаваат и во природа, и движење, и пожари да не предизвикуваат и така натаму. Настанот се случил пред очите на голем број струмичани кои што трим патеката ја користат за рекреација. Дел од очевидците велат дека станува збор за повозрасни мажи. Се не знам точно колку сатот било. Ама околу 6 сатот тука негде, он е паднал, половин сат е вадено доле, од длабокото беше паднал, од мостот доле и додека пожарната да ги извади. Беа време, помина, донесеме ги до тука и јас помагах, донесеме ги до Ловен дом, у болница, мислам на болничка кола и така. Возрасни луѓе ли беа? Возрасни се, само изгледа малку се биле расположени на, да, и се паднале таму од мостот. Кај се паднале, тоа не знам да ти кажам. Тоа е лошо место таму, кај се паднале, не знам. И еден им беше поповреден, за разлика од другиот. Ама белким ќе кортуриса човекот, што да ти кажам. Иначе, ја, таа е сата такова. Кој ги забележал? Таму некој од луѓето ли? Аба, патот е таков, да, фреквентен е патот и у секој момент има луѓе. И кај се дојделе таму од мостот, еден до друг се били и двојца се паднале надоле. Секој момент мине човек. Меце и кај се, викам, не знам кај се е случило, важно се случило. Арно помогнаваме си, там имаше 20 души, пожарната, викам, во сѐ што треба направи. У болничката кола и така ги однесеа, така да. Белким ги е добро. Од Струмичката општа болница потврдија дека се примени две лица, од кои едното поради сериозните повреди е транспортирано до клиничкиот центар во Скопје, а вториот е задржан на лекување во Струмица, но не сакаат да даваат детали за нивната состојба.